Замор во движење, слаба мускулатура, проблеми со дишење, несоница, вртоглавици се најчестите пост-ковид последици. Со овие симптоми граѓаните не заминуваат само кај докторите, спа за состојбата која им трае и со месеци бараат и кај нутриционистите. Нутриционистката Емилија Спасовска-Мојсовска објаснува дека најмногу внимателни треба да бидат граѓаните кои примаат одредени лекови за разредување на крвта во комбинација со храна. Храна која што може да помогне во поглед на разредување на крвта, при тоа луѓето да не ја примаат терапијата, тоа се ѓумбирот, како што напомена Макдоналдсот, празот, зелените нели производи, растителни производи, тоа е сепак храна која што е благодет, меѓутоа во интеракција со лекови може да направи проблем. Во делот на зголемување на енергијата, враќањето на силата, подобрувањето на крвната слика, потребна е храна и од растително потекло, но и од животинско, вели Мојсовска. Витамините од А групата, Б групата, Д витаминот, С витаминот, се антиоксиданци кои што се борат против слободните радикали, како и внесувањето, односно кога ќе навлезе инфектот од било која причина, и срствувајќи го и COVID-19, бидејќи имунитетот е тука важен, а ние само преку исхраната можеме да делуваме за сите овие горе наведени причини кои што се соочуваат граѓаните. Да внесуваме вода и течности, можеме да го стимулираме вегетативниот нервен систем со внесување на B-витамините, односно да имаме храна за мозокот, кој што ќе ни даде дополнително енергија. Тоа е храна која што е од растително потекло, легуминозните култури, како гравот, грашокот, леќата, боранијата, но исто така, многу луѓе се соочуваат со неможност на функционирање во поглед на губење, односно атрофија на мускулите, па тука ни се и корисни и протеините од животинско потекло, како што се месото, јајцата и така натака, па и воедно оние луѓе кои што имаат проблем со дефицит на железо. Иматичните лекари и специјалистите велат дека во амбулантите имаат многу пациенти кои по излекувањето од ковидот имаат проблеми. Најголем апел е граѓаните на своја рака да не пијат лекови без консултација со доктор.